3 години затвор и 5 години забрана за вршење дејност за екс-директорот на Струшката болница Мухамед Асани. Обвинителството во долгата и мачна 4-годишна голгота по бројните одложувања докаже дека тој бил виновен затоа што дебарчанката Илдис Веаповска ја остави без 3 органи – матка, бубрек и јајник. Доколку родилката не била препратена на Скопскиот клинички центар, целата ситуација би завршила дури со смртен исход, констатираше судијата Јордан Јованов при изрекување на пресудата. Единствениот виновник за тешката здравствена состојба во која се најде родилката на само 28 години е доктор Мухамед Асани. Ваквите постапки на неследење на состојбата и непреземање на никакви действија представуваат груба небрежност за вршење на ова кривично, при вршење на ова кривично дело, и последиците со толкави размери што бил дури доведен во прашање и животот на обвинетата. Значи, според ова, судот обвинетиот Мухамед Асани го огласува за виновен и му изрекува ефективна казна затвор во траење од 3 години, која што е максимална предвидена казна за ова кривично дело, а по издржување на казната затвор му изрекува и споредна казна забрана за вршење професија, дејност или должност во траење од 5 години. Илдис, која што со години низ судските лавиринти ја бараше правдата, само делумно е задоволна од изречената пресуда. Таа ќе се жали бидејќи според неа за дрешетки требало да заврши и синот на Мухамед Асани, кој што беше второ обвинет. Од пресудата сум задоволна поради Мухамед Асани, што му се одреди притвор, но заради ослободувањето на Блертон Асани како специјализант, што се учел врз мене и што се учел да работи врз мене, и да ме пораѓа, така како што ме породили двајцата, со извадени органи. Не сум задоволна поради одлуката за Блертон Асани, што помина така многу лесно. Трето обвинетата лекарка Лилјана Јовановска судот целосно ја ослободи од вина. Мухамед Асани сега има право на жалба бидејќи станува збор за првостепена пресуда. Инаку Веаповска беше оперирана во 2018 година кога поради постоперативни компликации се разбуди без матка, јајник и бубрек.